Прајте си коалиција ВМРО и СДС. Да ви течат матните бизниси. Не играме у вашите прљави игри. Гледам во дуелите како се однесуваат кон мене, буквално ме распуштаат, мислат дека не сме сериозна конкуренција за нив. Ќе се изненадат не само од нас, не од мене, туку од народот, кој што ќе каже конечно доста е на овие клептократи, на олигарсите. Општината Аеродром е една од ретките општини кои што сѐ уште бледо го носи сијајот на социјалистичка општина, односно општина која што е планирана и која што го носи оној, да кажам, трејдмарк во однос на тоа какви треба да бидат општините и какви биле во Југославија. Сето тоа низ Скопје, па и низ цела Македонија, континуирано се уништува, како што, впрочем, се уништуваат идеалите на основците. Што глумите лудило цело време? Сакате да се собереме многу? И он вика: „Ај да ве видам.“ Е, па ќе видиш, му викам, на 17 октомври. Ќе се собере народ! Тогаш ќе ви биде јасно на сите што ќе ви се случи. А ми вика, ако изгубите, да, ќе изгубиме тогаш кога ќе постои 32.16. Затоа апелирам да се вклучите во набљудување, веќе се распределуваат набљудувачите, мораме да ги спречиме, бидејќи фалсификатите кои ги прават на записник, потоа е невозможно правно да ги оспорите. Значи, ако на првата карика, на првата пречка не ги сопреме, после понатаму само се процесуира. Џабе е и управен суд, џабе е и ДИК, џабе се и приговори. Затоа мислам дека сега ќе имаме рекорден број на набљудувачи, за разлика и од референдумот и од минатите избори. Борис ја координира таа акција и мислам дека за прв пат ќе видат што значи да им се спротивставиме на терен, на прва прилика. И немојте да потклекнете, мој аманет до вас е единствено нешто што го имаме е нашиот кредибилитет. Немојте ни под разно да сте се продале. Општините за народот. Левица во советите. Заокружи број 15.